Во Македонија нема листа на чекање за операции на деца кои имаат срцеви аномалии. Годишно се оперираат околу 150 деца. Дополнително бројот се зголеми откако Македонија стана еден од регионалните центри на Балканот за извршување на ваков тип на операции, вели единствениот лиценциран кардиохирург за деца во државата, доктор Владимир Чадиковски. Во моментот, бројката на операции на детска кардиохирургија зависи од број на живородени деца и по тоа ние отприлика се движиме негде околу 150 деца годишно. Третман имаме на повеќе од 150 деца, со тоа што сега веќе регионално почнавме бројката се зголеми, од Косово имаме скоро повеќе од стотина бебиња оперирано, така да мислам дека регионално веќе, бидејќи ваков тип на центри има само во Белград, има во Софија еден, има во Скопје и во Атина. За разлика од пред десетина години, кога се поставуваа темелите на детската кардиохирургија, имавме дефицит од кадар. За денеска да се пофалиме со тим од околу седумдесетина експерти, кои секојдневно водат борба за да спасат детски живот, посочи Чадиковски. Проблемот е што капацитетот кој што го имаме, пред се треба да ги згрижиме нашите деца, бидејќи бројката имаме, да речеме, во моментот има 12 бебиња оперирани, сега во моментот се, така да едноставно треба да се ослободат за да може да примеме, значи, приоритетни се наши деца, па понатака правиме за деца од регионот. Тоа е, мислам, како став кој што го имаме. Денеска во Штип во организација на студентите на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев беше организиран третиот студентски конгрес на општа медицина. Голем број на еминентни професори и лекари пред студентите одржаа мотивирачки говор, но и ги споделија своите долгогодишни искуства.